МВР соопшти дека во акцијата на полицијата биле лишени од слобода А.А., 31 година, од Кочани, Д.Б., 41 година, од село Другово, Кичевско, и Г.П., 31 година, од Скопје. Во соопштението на МВР се наведува дека во координирана акција во Кочани и во трговски центар во Скопје, Д.Б. бил затекнат при продажба на 6 килограми дрога и бил лишен од слобода. По претходно обезбедена наредба од судија на претходна постапка од Основен суд Кочани во присуство на јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Кочани и претставници од Комисијата за оценување на исполнетост на услови по однос на простор, опрема и кадар за одгледување на канабис за медицински цели при Министерството за здравство, извршен е претрес во правниот субјект во село Уларци, Кочанско, при што се лишени од слобода и Г.П. и А.А. Од полицијата појаснуваат дека во текот на истрагата било утврдено дека Д.Б. заедно со Г.П. во периодот од ноември 2020 до февруари 2021 преземале низа дејствија со цел неовластено производство на марихуана во објектот со намера неовластено да ја продадат и да се стекнат со противправна имотна корист. А.А., вработен како обезбедување во објектот, помагал во извршување на кривичното дело на начин што преземал дејствија спротивни на законските норми за обезбедување на објекти за производство на марихуана за медицински цели, согласно Законот за контрола на опојни дроги.